16 милиони денари ќе потроши до година локалната власт за изградба на фекална и атмосферска канализација на територијата на целата општина. Парите ќе се трошат според веќе изготвената програма, што ја усвои и Советот. На последната седница беше искажено мислење дека програмата би можела да се прошири, за што би требало и финансиски да се дополни. Образложението за таквиот став беше дека поради легализацијата на поголем број дивоградби ќе биде потребно и тие објекти да се приклучат на канализационната мрежа, а за што ќе бидат потребни повеќе пари. Тие лица кои што веќе и се легализирани или ќе се легализират нивните куќи, немат инсталирано фекална канализација и оние свои физиолошки потреби ги вршат во полски вициња. А знаеме колку можат да бидат лоши последиците и по здравјето на граѓаните. И баш поради тоа барам зголемување на програмата за фекална канализација и тоа за 2 милиона денари да биде зголемена, за да можеме да ги задоволиме оние елементарни услови за живеење на граѓаните. Потреба од фекална канализација имаат не само ново легализираните објекти, туку и домови за кои собствениците платиле комуналии, а немаат никаков одвод. Јас би апелирала на улицата Македонска безброј, тоа е новото име, мислам дека е Никола Парапунов, тамо се неколку, седум мислам дека се куќи кои што имаат платено пред десетина години комуналии, се уште немаат канализација и се уште имаат септички јами. Од Обштинската администрација оценија дека парите за изградба на комуналната инфраструктура никогаш не се доволни, иако програмата е реална. Никупат не се доволни. Сите средства што ги планираме и она што сакаме да го направиме. Ми тоа мораме да видиме реални и треба да размислуваме и од каде ќе ги оствариме овие приходи. Предлогот за зголемување на планираните пари во буџетот за изградба на фекална канализација не беше прифатен. Таа ќе се реализира со веќе предвидените средства, а доколку се јави потреба, беше речено, би можело да се префрлат од други програми за комунална инфраструктура, за кои нема да се потрошат сите пари.